Да ги почитуваат сообраќајните правила, со тоа ќе се заштитат и самите себе и другите учесници во сообраќајот, да има што помалку повредени, да нема, ако може, да нема воопшто повредени. И оваа акција која што, ете, Општина Гевгелија поддржува заедно со Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот и Владата на Република Македонија. Нормално, тука и поддршката е огромна и организацијата е од страна на Министерството за внатрешни работи, полициската станица Гевгелија. Значи, да ги почитуваме правилата на сообраќајот и да не заборавам, ете, учеството и на менторите од училиштата, кои што и од основното и од средните, од основните и од средното училиште, кои што се вклучуваат редовно и се активни и во Советот за безбедност на сообраќајот и во сите акции кои што ги организира Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот.